Разговараме с Любчо Георгиевски, директорот на јавното предпријатие за државни патишта. Директоре, колку вреди и како ќе се финансира овој проект? Значи, напред, добар ден до вас и вашите гледачи. Првата фаза чини негде кај 1,3 милиони евра, средства обезбедени од Европска банка за обнова и развој со заем. И ако се додаде и осветлувањето кое е вклучено во населените места Старамзалин и Лозово, тој износ достигнува 1,4 милиони евра. Во на втора фаза, за која што говориме, која што очекуваме некаде до крајот на овој месец да отпочне со градежни работи, некаде вредноста, согласно договора што имаме подпишано со изведувачот, е 355 милиони денари. Добро, овој магистрален пат е познат како еден од најопасните во државата, се случуваат голем број на сообраќајни несреки. Дали ги идентификувавте црните точки на овој пат и какви се конкретните решенија за нивно отстранување? Да, точно е. Значи, во изминатите 3 до 4 години имаше преку 200 сообраќајки на оваа делница, со и посериозни повреди. Со новиот проект, бидејќи станува збор за проширување на самата траса, негде од 6,3-4 метри до 11, на 11 метри и повеќе, се предвидува и ублажување на оние оштри кривини, тоа се 5 на втората фаза, и уште толку се и на во крајната трета фаза. Така да се земено во предвид согласно проектот и се надевам дека ќе добиеме еден современа брза магистрала. Добро, накратко да кажеме кои се другите проекти кои што јавното предпријатие ги спроведува ова година. Значи ова е започнато од крајот на минатата година, станува збор за делница од 24 км или нешто повеќе од 24 км. Исто така, освен овој проект, започнатите кои очекуваме да бидат завршени до крајот на оваа година и почетокот на наредната е делницата од Сончевград која што се работи во овој момент. Секако би ги напоменал ОПА е Белановце Станчич кој што се работи према косовската граница, исто така Рачиново, Липково, потоа делот меѓу Македонска Каменица и Делчево, каде што се санира негде како 7 километри и секако оние критични одруни кои што се на таа делница. Меѓутоа се работи на други проекти кои што очекуваме крајот или почетокот на 2015 година со обезбедувањето на финансиските средства се отпочнат со градба. Дел од нив е Штип Кочани, Маврово Дебар и така натаму.